Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti tha se drejtorët e BDI-së pranë Qendrës Klinike Universitare Nën Tereza sot nuk kanë ardhur në punë dhe kanë hapur pushim mjekësor nga frika se mund të shkarkohen për hakmarrje nga po i njëjti ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti. Ne kemi ardhur këtu për të parë se realisht a janë në vendet e punës drejtorat e BDI-së. Бевме во некој код клиниките раководениот директориот Дуи и не идовме на затворени врати. Вработените ни рекоа дека директорите настинале. Не е на работа и утре нема да биде. Не е на работа? Да, ама денеска и утре ми рече нема да дојде. Настинка некоја? Да. Мислам, нема долго да седи, рече ќе земам некој ден одбор. Да не е боли? Дам дека не беше ништо арено, не одсутен, да. Не, не, најубаво после вторник да го побарате. Одсутен? Аз не съм обил? Не дой се што сме, но кеди. Ке още се пота реша, а ти и пам. Тук вам Ледия, Лени номер на телефонит. A ta se do të vjeni sot ose çka? Nuk di, bësh çaf. Do të thonë leni numrin e telefonit, ku të mund ju thirrë. Dia ishte? Si? Dia ishte në punë. Lu leni numrin e telefonit ju thirrë. Utre duhet të çfarë ne këtu ku 10 tani po të vi. Nai. Utre ke ide? Можам да ви кажам, ама ако дојде околу 10 ќе дојде. Министерот за здравство Меџити вели дека Артан Груби им рекол на директорите да одморат, за да не може да ги отпушти. Но според Меџити тоа се спекулации, бидејќи како што рече алијансата на Арбен Таравари не се занимава со реваншизам како Дуи. Таква препорака од Дуи пратена поточно од Артан Груби, порака до сите директори, таа порака ја поседувам и ја, значи до сите директори што се ставени од Дуи како еве да кажам како членови, но тука ја не се согласувам во здравството министерство, но апелирам до сите директори, значи без разлика од која партија доаѓа, додека сум ја министер до последен момент, значи ја ги заштитувам и никој не може да ги допира. А во однос со тоа дека земале боледување, тоа не е во ред, тоа не е законски, него предвидува законот за здравствена заштита да земеш боледување за не знам кои цели, значи боледување се зима само кога на вистина си болен и кога и апелирам до тие колеги што дават боледување да не го направат ова. Инаку огласините за можни разрешувања на директорите се појавија откако се дозна дека Алијанса за албанците побарала разрешување на министерот за здравство Меџити. Разрешувањето на Меџити сега е во собрание, каде за утре е свикана седница за разрешување, а најверојатно директорите на клиниките ќе бидат болни до тој момент.